некои за над 20 денари, некои пак поевтинија за дури 1 денар. Од денеска во маркетите нови пониски гарантирани цени: лебот, јогуртот, јајцата, киселото млеко, овошето, зеленчукот, кашкавалот, дел од месните производи, оризот, брашното, тестенините, бисквитите, наполитанките, се само дел од производите кои поевтинуваат за 10% и на кои треба да стои ознака гарантирана цена. Некои маркети утринава се уште калкулира, но некои од рано се фатија за работа и ги променија сумите. Телма направи обиколка во неколку места. Можеше да се забележи дека кај тестенините намалувањето се движи од 7 па се до 14 денари, кај наполитанките и бисквитите и до 20 денари, но имаше и такво поевтинување од скромни 3 до 4 денари, па дури и од 1 денар. Корекции се правеа, но во маркетите се уште чекаа да ги добијат ознаките гарантирана цена, која треба да стои за да може купувачите полесно да доаѓаат до поевтинетите производи. Граѓаните пак кои ги анкетиравме се пожалија дека не можат да видат што е тоа што е намалено, а поевтинувањето од само 10% е незначително и на никој нема да му помогне. Не приметив дека е намалено тоа што купуваме премногу скапо, а мислам дека намалувањето е многу мало во однос на тоа што колку покачи. Колку што покачи, толку треба и уште поише да намала за да се осети тоа. Ако ни 50% покачиле, а 10 намалуваат, што е тоа? На какви 10%, 180 дина патлиќе беше зборите. Шега дојдов вчера и бе и тие делески исти. Нема намалување, ништо цени. А доволно ли е 10%? На тие предходно што беа? Ама они си зборат на телевизија 10%. Ама дали се симнати 10%? Кој ги симнал? Исти цени се, вчера и денеска исти се. Нема, тоа ништо не е поставено, ништо уште. Може од утре, зад утре, а денеска нема ништо. Не, воопшто не сум забележал. Мислим дека е доволно, па сега боле ишта него ништо, вика. Инспекторите од пазарно оставаат мал простор трговците да се прилагодат на одлуките и во текот на денот тргнуваат во контрола, а од утре во обиколка заедно со инспекторите ќе оди и министерот Бектеши. Од денеска па се до крајот на ноември, околу 25 категории на производи ќе бидат со пониски цени за 10% од цената која ја имале на 1 август. Производите па кои ќе бидат на акција треба да се поевтини и од замрзнатата цена. Оние пак чии рок е пред истекување, а се продаваат на ваков начин треба да биде јасно обележено дека рокот им изминува. А од следната недела ќе има намалување на цените на алкохолните и безалкохолните пијалоци. Министерот Бектеши добил писмо од производителите на сокови, пиво и минерална вода дека ќе се приклучат кон мерката. Препораките од надлежните се да се почитуваат одлуките затоа што оној кој нема да се придржува ќе биде затворен. Со укинувањето на претходните одлуки за ограничените маржи, цените на производите почнаа драстично да се зголемуваат во текот на летото, можеше да се забележи поскапување кај сите продукти. Но граѓаните најповеќе реагираа на високите цени од овошето и зеленчукот. Министерот Бектеши очекува со одлуките инфлацијата до крајот на годинава да падне до 5%. Сепак за синдикатите, мерките се задоцнети и сметаа дека требало да се донесат веднаш кога прекинаа да важат претходните и да не им се остава толков простор на трговците да ги договараат цените.